лисицата и камилата. Волкот, што е во басна? Да. И лисицата се здружиле за да ловат по планината. Шетале, шетале и ништо не можеле да најдат за да ловат. Слегле од планина в поле. Одејќи по патот, нашле една зубница со леб полна. Фатил волкот да ја јаде, а лисицата му го грабнала лебот од уста. Што ми го грабаш, море лисо, од уста лебот? Праша волкот. Како што ти го грабам, бре волчко, нели сме ортаци, другари? Што да најдеме, братски ќе си го делиме, му рече лиса. Фати волкот и го раздели лебот. Малку и даде на лисицата, а повеќето си остави за него. Се налоти лиса и го фрли лебот. Бре, па зарем толку малку ќе ми дадеш мене? Рече налутената лиса. Се закара лисицата и волкот. Не можеа да се договорат. Но на тоа згора, ете ти, дошла една камила. Секој ќе го изеде лебот. Камилата? Стојте. Откажва сега во шума камила да дојдем. Стојте, стојте, да видам ја што се карате, им рекла камилата. Откако видела камилата дека волкот не го дели правично, реши лисата го дели лебот, ама и не изе да ѝ даде дел. Го зела лисицата лебот, па го дели на сите тројца поисто. Виде камилата оти и лисицата не го дели права, го грабна таа да го дели. Ниту волкот, рече камилата, го дели лебот точно, ниту пак ти, кума лисо. Ајде чекај да го кренам јас гора, па што ќе ви падне, тоа грабнете си. Го лапна сиот лев в уста и ја крена главата нагоре на долгиот врат и фатите си го јаде лебот. Волкот и лисицата остана били во очите. Камилата јаде, а тие си подготнуваа по некоја трошка што ќе паднеш од устата на камилата. Бре рипна, бре скока, за да ја откинат некој парче леп од устата на камилата. Арно, ама вратот од камилата беше долг колку една топола. Ете, така, еден печале, друг ке си јаде, рече лисицата. Значи, еден ке се мачи, друг ке јаде.